По долги години конечно македонска власт покажува грижа и почит за македонците во Албанија. Средбата на претседателката Гордана Силјановска Давкова и министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски е од големо значење за нашинците во Албанија кои се којдневно водат битка за своите права, а сега се борат и со бугарската асимилација. Обвинуваат за пописан фалсификат бидејќи официјална Софија се мешала во пописот и вршела притисоци врз македонци да се пишуваат бугари. Поранешниот градоначалник на Пустец Едмон Темелко за Алфа вели Силјановска Давкова им помогнала со цел да го оспорат овој попис. Ни даде ветување дека во иднина ќе биде дека ние македонците во Албанија не сме сами. Тука е Република Македонија. Самата председателка ни даде на располагање неговото знаење по меѓународно право за да се избориме не само со нашите активности, туку правно за остварување на нашите права и за оспорување на овој нерегуларен и манипулаторен попис. Упати благодарност и до Муцунски, бидејќи веднаш реагирал кога тие биле запишани како северномакедонци во пописните резултати. Темелко вели добиле ветување дека македонските власти во иднина ќе реагираат за сите проблеми кои ги имаат. Имаше од министерот за надворешни работи еден голем ангажман, бидејќи со самото тоа започнување како министер, реагираше на употребата на терминот северномакедонци во резултатот на пописот и то се смена и сега стоје македонци. Темелко вели тоа што конечно властите во Македонија покажуваат грижа за нив ке влијае многу на кревање на моралот на македонците во Албанија. Единствена поддршка што бараме и веќе најдовме кај претседателката и кај министерот за надворешни работи е грижата на матичната држава, на институциите на Македонија за да се сопри оваа асимилација. Инаку според бројките од последниот попис во Албанија, таму живеат нешто над 2200 македонци, додека пак Бугари има 7957. Инаку долг период пред спроведувањето на самиот попис, голем број бугарски здруженија вршеа притисоци врз македонци да се пишат како бугари користејќи разни закани и нудејќи бугарски пасоши.